Почитувани граѓани, градежната офанзива на територијата на општина Гази Баба се одвива со забрзана динамика. Градската и локалната власт, предводени од СДСМ, ги реализираат ветените проекти во интерес на граѓаните. Имено, во тек е реконструкција на булеварот Александар Македонски на потегот од Хиподром до поранешниот саем во Автокоманда во должина од 5 километри. Со ова, директно се дејствува кон подобри инфраструктурни услови на источниот влез на градот Скопје. Дополнително, овој потег, на кој не е сериозно работено 40-тина години, со извршената експропријација ќе добие и нови велосипедски патеки. Граѓаните од овој дел на Гази Баба добиваат нова, квалитетна можност за движење со алтернативни средства. Почитувани граѓани, ве замолуваме за трпение и користење на алтернативните патни правци до брзо, целосно завршување на активностите. Одговорно и посветено продолжуваме во реализација на ветувањата за поквалитетен начин на живот.